Почна да попушта старата куќа на четиричленото семејство Бачовски од Берово. Неодамна се срушил едниот зид, куќата распукала на сите страни, а 50-годишната Данка, која од лани е вдовица и живее со 900 денари социјална помош месечно, нема средства за да го сопре рушењето на куќата. Пензија не можев да земам за малце, пошто тој нема работено 5 години стаж за 4 месеци. Јас имам стаж, пак сам млада за пензија. Живеам со две девојчиња и малолетно внуче, имам 13 години. И немам друг излаз, значи не сме запослени ни еден од фамилијата и ми треба помош, ги замолувам сите, значи, кои можат, до сите медиуми да ми помогнат за да си ја направам куќата, пошто уште малце ќе бидем и надвор. Ова семејство сега живее во страв во сопствената куќа. А тоа не е за чекање, значи од ден на ден, колку повеќе се чека, толку е полошо, пошто целата куќа ќе се сруши, овде се работи за живот. Додека спиеме, не знаеме во сонот што ќе се деси, значи можеби да падне, тука се работи за човечки живот. Приказната на оваа жена е тешка, а безизлезот започнал откако станала технолошки вишок од фирмата каде работела 20 години. Одев по, вие како ги викате тоа, ние брбли, коприви, све сам работела за да си ги изранам дечињата. Работи нема, кај да одам, да продам, еве со икончиња зафатив да продавам како маж ми, ама еве народ нема, се иселија народот. Не можам да опстанам. Не знам како тоа, немам зборови како да го искажам тоа, многу тежок живот живеам. Ептен тежок живот. Данка се обратила за помош и до општина Берово и до Центарот за социјални работи. Од Центарот информираа дека нивни службеници ќе направат увид во состојбата, пошто ќе донесат одлука за еднократна парична помош, но оваа жена помош чека и од хуманите, за таа и нејзините две ќерки и внуката да не станат бездомници.